Вечерта беше посветена на 75 годишнината од излегувањето на стихозбирката Бели мугри од Коста Солев Рацин. Имено Бели мугри излегува од печат на 25 ноември 1939 година во Загреб, во печатницата на Драготин Шпулер. Хрватите ја нарекувале Праскозорја. Со оваа стихозбирка Рацин ја издига до пиедестал современата македонска книжевност, по која светските читатели ги препознаваат македонците. Стихозбирката представува печат на бурниот и драматичен живот на Рацин и на неговиот напатен македонски народ. Затоа со песни и извор на македонска музика се празнуваше чествувањето на патрониот празник на установата. Настапи ансамблот за извор на музика Мугри и ансамблот Димитар Беровски од Берово. Една релација да направиме меѓу Бели Мугри, значи оние она четврта би рекол деценија од минатиот век и до денес. Бидејќи таа четврта деценија за мене е интересна во која на некој начин оние што сакаат да творат, да создаваат, значи се дружеле, значи се контактирале меѓу покрај нели Кочорацин, значи тука не би смеле да го изоставиме, значи нашиот Кочанчан, значи Цеко Попиванов Стефанов, значи тој бил у таа група на Еленцица Попович на Илична Млади, значи тие са тие групи, значи едноставно да направиме можда не толку добро кога би рекол едно пресликуваме на една спојна на нештата што се случувало. Вечерва ние се представивме со ората Бела Рада, Ослоговка на три пати, Топтан. Четувањето на патрониот празник продолжува и вечерва со арт варијација и ликовен перформанс, што се одржа во склоп на Петровденските конаци и поетско дружење на поетите од Кочани, на кои ќе учествуваат околу 70 поети.